Апсолутно очекувам поддршка од сите политички чинители. Јас граѓаните не ги делам по основ политичка партија. Правиме теренски анкети, цело време сме меѓу граѓаните, така да добивам поддршка од голем број на граѓани, без разлика од која политичка партија се, така да ги повикувам сите масовно да излезат да гласаат, затоа што во нив останува клучот да промените оваа локална власт. Има ли некој договор, бидејќи имаше некој таков повик конкретно од Левица, за да ги поддржите за Скопје во вториот круг, а за возврат дали ќе барате и вие исто, овде барате ли таму ќе Го карактеризира како левичарско движење на некој начин. Официјален договор нема, сѐ уште. Тоа е сѐ во базата на спекулации, но сепак јас би ги повикал сите кои се препознаа во овој концепт да дадат поддршка во вториот круг. Официјално рековте нема, но неофицијално веќе се водат разговори? Неофицијално водиме разговори, ја ги знам сите кандидати и лично ги познавам кандидатите, со голем дел и се видов на база на локално ниво, ама официјално не сме се преговарале со нив.